Здраво на сите, добре дојдовте во четвртата епизода на нашиот специјален видеокаст посветен на фудбалската репрезентација на Македонија, Спорткаст МК. Денес го имаме на гости човекот кој што никогаш не се појавува на интервјуа, нашиот фудбалски диамант Елиф Елмас. Елиф Елмас, ти благодарам многу за гостувањето. Фала што го малку време. Како си, пријателе? Сега како што треба? Сега се оке. Така, се спремаме за циклусот во Лигата на нации. Какви се очекувањата за овие два веројатно тешки напревари против Грузија и Бугарија? Па очекувањата за секогаш на највисоко ниво, како така, како знам дека си ти оптимист, да. Голем. Оптимист, секогаш. И очекуваме два тешки напревари кои што знаеме како ќе поминеме во Грузија. Не чакаат 50.000 публика. Затоа што претходно ни е... Малку чекаат да ни се одмаздат, да речеме. Да, се надевам дека али нема. Али ќе бидат двата преори тешки и знаеме за што играме. Играме за прво место у група, така да се надевам на позитивни резултати. Исто така можам да кажам дека сме млада селекција, се уште се вкопуваме, али иде на добро, така да се надевам на позитивни два надпревари, но тешки надпревари. Тешки секако. Ајде да се навратиме сега, ќе поразговараме за репрезентацијата и понатаму во разговорот, да се навратиме на самите почетоци на твојата кариера. Еве, бидејќи многу луѓе те сакаат, те почитуваат, нели едно од нашите звезди фудбалски, да речеме, ајде сега да не те фалиме премногу, тоа што знам дека си прилично скромно момче. Па ме интересира некој збор два да ни кажеш за почетоците на твојата кариера. Каде беше првиот допир со фудбалска топка и дали од секогаш мислеше и веруваше во себе дека ќе стигнеш на високо ниво во кариерата? Па искрено да ви кажам, право првиот пат у дворка ми не е пипна топка, таму после тоа видов дека стварно се раѓа една голема љубов и му рекол на татко ми, јас морам да продолжам со ова љубов, морам да бидам играч еден ден и верував у себе уште кога бев мал, така да почнав у Фенербахче Тефис, тогаш татко ми тоа таму ме однесе, пошто имаше пријател кој што не посочи таму кај Сетко, исто така и Салко. Така да ги споменеме првите тренери, така. Да, тоа ми беа први тренери и памтам кога отидов првиот ден. Сетко беше малце по-стара школа од тренер и одма ми рече земја топка и да видам како ќе и жонглираш. И јас имав нешто у мене и тогаш технички, ама не доволно добро. Така, така. Со нозите работев добро, али ми рече ај се јас со глава и јас со глава како дете земам вака со овој ден на глава да жонглирам, жонглирам. И ми кај дојдивам да ти кажам нешто и ме фаќа овде и ме повлече вака знаат и вика не, со чело вика ќе гледаш горе, горе ќе гледаш точката, вика точката ќе гледаш и тоа ќе почне тоа жонглирам. И од тогаш научи да работам со глава и да жонглирам со глава. Значи... Али таму почнав и искрено пресрекно се осеќав уште од тогаш. А и верував многу дека ќе стигнам на едно големо ниво. Так. И мислам дека ова нема да биде, нема да застанам тука. Да, во моментов каде да. Што си сега, јасно. А првиот професионален договор беше со Работнички, ако не се лажам? Да, точно така. Беше со Работнички, али после Фенербахче Тефис отидов у Каджипун, Форца. Форца, така, Каджипун, аеродромецот, да го поставиме. Исто и така. Така, ете, да. По двајцата. Работев и таму 3 години, работев со тренерот Джипун, ви знаете, так, он е една фудбалска легенда на Македонија, така да исто имаше уште два тренери, Лучо и Гоце, и двајцата беа топ, сите тројте тренери беа искрено легенди, исто таму научив доста работи, кој што е една прекрасна школа и знаете, и многу играчи искочили од таму. Така да, после тоа ми беше еден, да, тогаш. А на која возраст беше кога го подпиша првиот професионален договор? 16, 17? Не подпишав професионален договор. Или немаше така? Имаше стипендиски договор тогаш. Така. Знам дека многу млад дебютираше во прва лига, да, се боја. Дебютирав на 16 години и 11 дена, мислам дека беше така. Така, еден од најмладите. Само што наполни форма дебютира. Така. И после тоа, мислам, селекторот Мрме ме зема у Работнички. Така, игра ги. И од таму играв за кадети, играв за секоја што за 2-3 генерации постари.
и от таму се почна. Да, имаше моменти. Се секјам. Така и во U19 и за сениорски тим со Шпанија, ако не се лажам, дебитираше. Да, али тоа беше. Тој за 20-21. Тоа така, точно да. Так. Значи селекторите пробува да дај да речеме. Не, тогаш играв за скоро сите генерации од U16 до U21 на почетокот. Так. После тоа веќе кога наполни 17 години, одмаз ме селектор ме зема за Турција и за Шпанија. Турција одстапува бев за U21, играв со Црна Гора. Така. После тоа се врати да играм со Шпанија. Значи не се лажам дека дебито беше со Шпанија. Не. Така, да, точно така. Дебитирав со Шпанија се секам, и на стадион. И тој ден никој нема да го заборавам, искрено, пошто имаше неколку извонредни потези на тој надпревар. Фудбалска Европа се запозна со Ели Филмас таа вечер, дами и господа. И искрено да ви кажам, тоа беше една ноќ што никош нема да заборам, пошто беше полна со емоции, искрено кога бев усовлекувална и искочив усовлекувална само да искочам на стадион и кога ги видов сите играчи и си реков кам баха да погледнеш. Вака ли изгледало тоа? Не, викам, види, викам, чето вчера игра, викам на PlayStation, сега викам, ги играм от така. Баха гледам и мене шолзи ми течат. Баха ги гледав. И... А предходно имаше еден интересен диалог со Нестор. Така. А Нестор ме запрекаваше, ми викаше... Поздрави за Илена Старовски. Да, поздрави, майстор. Он ми викаше цело време на ручек, е, сега ќе видиш бате, вика, пошто мене бате ми вика, јас седев исто тука во кјош со дни, пошто бев прв пат и бев најмлад, јас сите ги викав бате, пошто имам 17 години. Така, и бато Горани, и бато Нестор, така. Да, и он ми викаше, сега ќе видиш кој ке те грабна, вика, и Нестор ви, и овака, така. Е, јас бев уште тогаш сам уверен и му викав, нема врска што се викам и ние сте овие он со тај само доверба. Така, не се плашам од никој. Му реков викам и они имаат викам една глава, викам две раце, две ноги, викам ќе се чукнеме. Исто сме луѓе, така. Да, ќе се чукнеме, викам па ќе видиме кој кој ќе збрка и кам по терен, викам исто нешто ќе така како што му кажав на него, а он пред тоа ми рече ти дете улаво си за викам е ти улаво си само да, ти улаво си. А јас не дека нешто сакав да му кажам дека јас сум многу добар играч и не знам што, него онака на заебанција го кажам, али со ептен смење, не може да јадам во тој момент што се смеем со него. Не се плашам од никој, јас сум тој што сум и имам само доверба дека можам да им се спротивставам. Кој играш веќе фудбал, нема зашто се плашиш од никој, сите сме луѓе. Дефинитивно. Али тогаш така размислував, имаше многу диалози меѓу нас, меѓу Бате, Пандев, Нестор, селекторот Мрме, тогаш ми вика, кај се гледаш за 2-3 години, 4 години, 5, ја им викав секојаш, викам па за 2-3 години, викам се гледам, викам Милан, Интер, Наполи, да речеме Дортмунд, ти екипи так, на 22 так. Години. Ето и се случи отидов, за Италија. Отидов тогаш у Фенер и от Фенер отидов во Наполи. И погодив све што значи, се случи до сега. Предпоставуваше да, каде ќе се однесе патот. И не, веруваш. Верував, а и сега верувам. Добро, знам. Помидувам некогаш ни тешки моменти. Така. Јавноста не знае така. За некои работи и се дешава. Не мора ни да ги откриваме, да, тоа си се твои лични работи кои што... Сега нормално треба да се издигнеш. А јас сум таков карактер што знам од кај сум дошол, како сум дошол и ќе бе да дам се од себе за да се издигнам на највисоко ниво и да стигнам таму кај што имам моите цели, пошто моите цели не се тука. Така, знам. Имаше една изјава во минатото, се сеќавам, не знам дали од тебе лично кажано или од некој од твоите колеги, Елиф ќе освои златната топка еден ден. Еве, ај сега може да не народски кажано да забегуваме толку многу. Точно, сега сите мислам дека сум лут. Не, ако види, да, и се сеќавам на она изјава... Ке изгледа многу иронично, нема народот и треба да кажеш тоа. Треба луѓето да знаат дека имаме луѓе, дека имаме играчи во репрезентацијата што силно веруваат во себе, што се оптимисти секогаш. Да, точно, јас сум оптимист самиот, имам цели уште од дете стајано. И на секој играч треба да има свои цели. Јас уште од дете имам цели стајано, ако немаш цели не можеш да успееш понатака и да стигнеш на највисокото ниво. Так. Така да мене да цел ми е да освојам златна топка. Дај Боже, јас ти посакувам се најдобро на тој план. Не дека морам да освојам златната топка или дека мора нешто да се случи. Мене ми е цел да освојам златната топка. Може нема да освојам златната топка, може нема и да бидам блиско до златната топка, так. Али мене ми е целта тоа. Така, дали ќе се случи или нема да се случи, то Господ знае, ја не можам да знам. Секогаш има и падови, и идеш и горе, така. И доле, али сепак тоа ми е цел. А дали ќе стигнеш до тоа, не се знае никогаш, али да веруваш и да сакаш да стигнеш,
никој не може да ти забрани, така да јас си верувам во тоа, дали ќе биде понатака, хите ќе биде понатака. Нештата никој не може да не ограничи, така? И да не биде, ќе речам, фала на Господ и ова што ми го да, не ми треба никој. Што не е малку, па дури и во досегашниот дел од кариерата. Ајде да скокнеме малку вака едно две-три скалила. Значи работнички, Фенербакче, Наполи. Сите во јавноста го знаат твојот пат до сега во кариерата. Да. Еве, да те прашам за Фенербакче. Имам една изјава видено дека сметаш дека Турција е многу добра дестинација за млади фудбалери. Го сметаш ли тоа уште? Искрено, не дека е добро за млади играчи, али ако е прав професионалец и прав карактер, ја мислам дека нема врска кај ќе биде и која држава ќе биде, може да успее сегде. Така. Јас поминав многу тешки моменти у Фенербакче, никој не знае. Јас првата година не играв воопште. Се сеќавам, малку, да, не играв или воопште. Играв само пет утакмици. Так, так. Дебитирав на дерби против Трабзонспор. Да, се сеќавам. И ми беше многу тешко. Искрено, од 23 играчи, пет млади играчи влага у состав, јас не влагав, имав 17 години, не влагав. И ми беше многу тешко, искрено, тој период бев ептен, она, што да кажам, дури размислував да се вратам повторно во Македонија, за да пробам да се искачам пак значи, на некој ниво. Значи, не беше баш најсјаен, да речеме, периодот во Фенербакче. Многу тешко ми беше првата година. Првата година так. Не знаев ни кај ќе наоѓам едно 6 месеци, затоа што играв со играчи кои што беа на врвно ниво, да, Валбуена, како Мартин, Шкртел, Солдадо, сите, и едно 6 месеци не знаев. Ти беше цимер, извиниш? Да, цимер беше. Особа, оно 10 дегнуваше, се гасеше. И јас сум слушал. Комплетен професионалец, така? Комплетно. Нема излегување, главење до касно, не нешто такво? Секој ден стануваш у 7 сат, ке јаде и ке иде у тертана и работеш. Стварно, му се восхитував уште од тогаш. Значи, Фенербакче беше една убава одскочна штица, да речеме. Па да, поточно втората година. Втората година беше бев решен или ке играм, или ке мора да си одам, пошто имав 18 години, морав да играм. И дојде еден тренер кој што стварно, знаете, вие играше во Барселона, Филип Коку беше капитен на Барселона. Така беше. И уште првиот ден, памтам, 7 са бајде беше и ми се јавија, и викаат, ели треба да дојдеш да се останеш, и јас му рекам натаму, викам, треба да си подпакувам куфарите, викам. Мислиш дека треба да си одам, да, пошто беше 7 са бајде, никој не те пара, имаше нова управа, нова управа, имаше нов председател, нов спортски директор, Дамјан Комоли, нов тренер, све беше ново, јас бев зачуден кој ме побара, ама искрено кога отидов, ми кажа што како планираат со мене, и тоа ми беше стварно битно за мене, што ми дадува само доверба и голема. Значи ти кажа дека смета мене, на тебе, ке точно, играш, дека ке добиваш, точно, ми кажа. Јас тоа сам си го заслужив, пошто стварно бев у тој период многу тренирав сам посебно, пошто имав и повреда, 6 месеци бев повреден од кичмата, пошто играв тој период 4 такмици, играв за U17, U19, U21, так, играв па репрезентација и тогаш ми пукна кичмата и паузирав доста долго. Па на тој физички напор, да, не ме ни да, чуди, мислам, баш ми е жал што се случило тоа. Да, морав да работам поише, морав да работам поише за да успеам да стабилизирам кичмата. Так, јас. И од тогаш се беше перфектно понатака. Понатака стварно одиграв 57 утакмици скоро за Фенербакче и после тоа отидов му Наполи. 5-6 гола според... Да, 5 гола. 5 гола според... Да. Пошто Википедија не е баш релевантен избор за се, па затоа... 4 првенство мислам... 1 во куп. 1 во куп, да. Добро, тука обично ние почитувано публико ја правиме паузата за нашите спонзори и покровители, меѓутоа ние нема да правиме пауза затоа што немаме спонзори и покровители на Спорткаст. Доколку некој сака да ни помогне, да излезе во пресред, да биде наш партнер, обратете ни се, пишете на sportcastmk@gmail.com или во порака на социјалните мрежи, а ние продолжуваме со Ели Фелмас. Какво е чувството да играш во Лига на шампиони, некој збор 2, за тоа елитно надпреварување за кое што веројатно сите фудбалери во Европа сонуваат? Па искрено, чувството е прекрасно. Секој дете сака да игра Лига шампиони, кога веќе тренал на тој пат, кога сака да биде фудбалер, секој сака да осети какво е да се игра во Лига шампиони.
е фантастично. Е една друга атмосфера од нормална лига, да речам. Серија е скрос различна. Еве и Лига Европа играше. Да. Огромна е разликата помеѓу атмосферата во Лига Европа и Лига на Шампиони. Лига Европа ја гледа, тоа како сите гледат Лига Европа, али Лига Шампиони е скрос различна. И атмосферата, и утакмиците, и многу други ствари. Значи незаборавно искуство е секако. Нема нешто што може да се спореди со Лига Шампиони, бар ја до сега. Во клубски фудбал, да, во клубски фудбал нема шанса. Баш ми е драго што го имаш тоа искуство, затоа што тоа ќе биде од неизмерна важност и за понатамошната кариера твоја. Ајде еве некои 2-3 збора за репрезентација да кажеме. Во кратки црти, ако можеш да ни срочиш, еден рекапитулар на, да речеме, од твојот дебитански меч против Шпанија, па до, еве да речеме, баражот за светското првенство. Ти се веруваш ли дека овие скали во македонскиот фудбал може да ги искачи за само 3-4 години? Па исто што е како кога дојдов првиот ден во репрезентацијата, јас верував дека можеме да направиме нешто големо, затоа што се гледаш што на почетокот селектор направи една добра атмосфера меѓу нас. И после таа утакмица со Шпанија, за мене беше прекрасна вечер, иако изгубивме, али одигравме, мислам, баш солидно за еден противник како што е Шпанија. После тоа, знаете, имаше доста утакмици, а Деми се врати, тоа се интересни моменти кои треба да се споменат. Така. После толку пауза, селекторот го врати, тоа беше плюс. И веднаш даде гол во Струмица на Белград, се сеќавам. И тоа беше, мислам, стварно голем респект исто за селекторот, пошто тоа ретко некој го прави така. И во стартна постава да го стави веднаш после, нели, пауза, знаеме сите поради кои. Али нашата цел беше секогаш да на секој натпревар да победуваме. И така да стигнеме до едно европско првенство и се понатака. Но како што знаете, имаше Лига на нации. Лига на нации без пораз поминавме сите до крај ги победивме. И верувавме, кога искочи тоа надпреварување, верувавме дека ние ќе се пласираме на едно европско првенство. Што и тоа ни беше една шанса, така, голема, и ја искористивме максимално. И стигнахме на тоа европско првенство. После тоа, знаете, селекторот си замина, отидоа големи играчи како Батегоран, Нестор и многу други. Али Нестор се уште тука. Да, јасно, да. Али после дојде исто што го познаваме, селекторот. Така, Тричковски замина од репрезентативна пензија. Да, многу играчи заминаа, али ете се, сега тоа е нормално. Останува светот на помладите, така? Точно, да. Веруваш во оваа генерација, дали ова е лимитот на македонската репрезентација или одиме уште погоре? Не. Мислам, лимитот сега може и погрешно малку се изрази. Не, лимит... Сакам да кажам, лимит нема кој е според тебе лимитот на оваа генерација? Дали, сега... Не гледаме лимит, ние гледаме само да напредуваме. Так, гледаме да значи идеме... можеме да, уште по-горе. Пошто сме сите млади, имам сите по 22 години, 23, 24. Така, така. И со некои поискусни играчи, например, оваа генерација може да напредува многу. Так, се од Стефан, да, како капитен, Сварен, Барди, апсолутно. И сите други, Джани, например, Столет е тука. Сега. Имаш еден спој на младост и искуство. Так, Миловски, така, да, ти, Атанасов, да, ајде се одигрериме сите, много дачи, имаме потенцијал. Кој што може да помогнат и некој не се у репрезентацијата, се повредени, може да помогнат у секој момент. Така да, мислам дека нема лимит. Мораме да даваме секогаш максимум кој доаѓа за репрезентацијата. И секогаш да гледаме позитивно, мораме да победуваме на секој надпревар. Така. И да не победуваме некогаш, има некогаш и такви надпревари, да изгубиш нерешено такви работи, али тоа се дел од фудбалот. Мора да бидеме само позитивни у главата, да знаеме што сакаме. Така. И тоа селекторот го бара од нас да го спроведуваме на терен. И секако да даваш максимум, ако не даваш максимум, нема шанси никако. Не можеш никога да победиш. Денешно време сите играат фудбал. Не смееме да подцениме никого. Не, значи, фудбалерите се комплетно посветени на задачите на шефот, на селекторот, така, и максимално. Се гледа малку и поинаков пристап во играта, имаме малку по така да ја држиме топката и така натаму создаваме повеќе шанси. Да. Јас искрено се надевам дека тоа ќе доведе до уште поголем раст на оваа генерација, како што рече и младите да се присоединат кон вас, збором еве некои што си дури помлади од тебе, иако ти си многу млад, нели? Да. Значи да речеме вака еден како рекапитулар да крајот Македонија допрва ќе ги изненадува луѓето и нашата нација. Се надевам. Дај Боже, само здравје на сите да ни следи
и се надевам дека ќе биде све. Да нема повреди и да бидеме сите. Тоа е максимално мотивирано. Точно, да. Добре, сте, благодарам многу. Само за крај ќе ти поставам неколку блиц прашања кои што би те замолил да ги одговориш со да или со не. Ќе морам да ги прочитам малку ќе окренам вака листот. Чисто ме интересира, верувам дека јавноста би интересирало. Дали слушаш народна музика? Да или не? Да. Да. Знаеш да правиш торта? Да. Знаеш? Така. Да. Знаеш да готвиш грашок? Не. Не, а? Не. Кромиче се става, запушка се прави. Не. Грашок не. Друга прилика рецепт ќе кажувам. Омилена пица маргарита? Да. Видов едно видевце сам кај што се снимаш во Наполи, па затоа ми текна да прашам. Да, омилена е. А омилен играч Роналдиньо? Точно. Роналдиньо? Да. Така? Да, од секогаш. Така, а добро, наполитанки не јадат, значи ова го тргаме од монтажа. Наполитанки никој не се. Не, мојата беше дали не ја полубав град и дали јадеш наполитанки као, значи јадеш благо. Наполубав град. Има свои убавини кои што треба се видат. А наполитанки благо не јадеш, значи. Не, наполитанки. Шекери се. Поише јадам индијанки тулумби од кај татко ми. Така, знам дека семеен бизнис е. Баш са бајде бе вдајата мишуна. Беше, така? Да, тие се природни шекери, не ти штетат на здравјето? Ба се, и да штетат некојаш, мора се декој е твоје. Така, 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 своето е најсладко. Дами и господа, Елиф Елмас, фудбалскиот дијамант на Македонија, иако он е скромен и не сакаат многу така да го нарекуваат, меѓутоа мене ми беше на вистина чест што ми беше денешен гостинг. Елиф, ти посакувам многу среќа. Фала многу, исто и мене ми беше чест, па се гледам. Да се жив и здрав. Фала исто. Фала многу. Фала. Во четвртата епизода на sportcast.mk имаме повторна наградна игра, доделуваме три фудбалски топки со логото на Фудбалската федерација на Македонија. Наградното прашање гласи: колку настапи и голови има Елиф Елмас за македонската фудбалска репрезентација? Точните одговори напишете ни ги на нашите социјални мрежи, Facebook и Instagram, линковите ќе ги видите долу на екранот, и тројца ќе добијат фудбалски топки со логото на Фудбалската федерација на Македонија. И не заборавајте дека сите дневни вести од фудбалскиот свет, заедно со обширните интервјуа кои што ги правиме, можете да ги прочитате во секое време на нашиот специјален портал www.sportcast.mk. Доколку е некој заинтересиран за евентуално партнерство и поддршка на овој проект, ве молиме обратете ни се на нашите социјални мрежи или на нашиот имејл sportcastmk@gmail.com. Повторно линковите ќе бидат долу на екранот. Благодарам. Thank you.